Добре дојде за Зоран Иванов, до вчерашен главен и одговорен уредник во Алфа, кој пред еден месец си даде прво отказ, па беше применуван на друга работна позиција, повторно за некоја недела да добие отказ. Заради што всушност ги врати сите новинарски награди, се огласи во јавноста. Господине Иванов, прво може ли да кажете зошто ве сменија? Имате ли сознанија? Предпоставам дека се работи за директорот, тој ве сменил, но кои се побудите? Само мала корекција, не сум сменет, туку поднесов оставка нешто пред Нова година. А сега по Нова година ми јавуваат некаде месец и пол после Нова година дека сум бил под отказ од 1 јануари, без претходно да ми сообштат иако се движев на работа. Но тоа е друга тема. Значи, ова моје откажување и враќање на новинарските награди, после речиси 40 години новинарска работа, не е само откажување од наградите, туку воопшто откажување од новинарската професија и вие денеска Ива разговарате со мене како, да кажеме, со поранешен колега или со граѓанин. Мотивите кои беа? Па имаше притисоци драстично да се смени уредувачката политика на телевизијата. Јас дојдов со една намера, со својот детски идеализам дека можам да обезбедам некаква рамнотежа во сите прилози, во сите извешти и да не објаснувам ТВ-ти е тоа многу добро познато како се прави, да се консултираат двете страни, ако е можно и третата страна и така натаму, според овие наши теоретски стандарди. Според логиката, не знам, на Прашката школа или на BBC, имаше притисоци секојдневни да се прогласуваат некои личности за соговорници како персони нон грата. Например? Откако се објави одлуката, односно печатот, откако открија новинарите дека Алфа е продадена, тој притисок стана уште поголем и немаше едноставно услови да се тера таа уредувачка политика врз тие професионални стандарди за кои јас се залагав. Тоа беше мојата причина што напишав оставка, ми ја прифатија еден дел од менаџерскиот тим со големо задоволство, еден помалиот дел на менаџерскиот тим, чии веројатно и кандидати предлог бе да се нафатат на тоа место после неколку инсистирања за главен и одговорен уредник на информативната програма на телевизијата. Мислам дека не баш со драга волја, но околностите беа такви да за мене простор за работа, таква како што јас сакав и тимот со кој работев, повеќе немаше. Мислам дека тоа сега се забележува, гледачите го забележуваат како се одвиваат вестите на телевизија Алфа, од кој агол се тие управувани. Добро. Ја заменивте Искра Новаковска, претходно таа беше вршител на должност. Така? Читам по интернет некои контроверзии, значи Искра Новаковска беше разрешена една недела пред јас да бидам именуван. Тоа е вистината и тоа беше мојот услов. Значи јас во Алфа не отидов да бидам одговорен уредник, понудив еден проект што се викаше Пресинг, кој ден денеска трае, каде што вратата и на таа моја авторска емисија сега мене ми е затворена. Искра Новаковска е проминентен, проминентен новинар, професионална е. Зошто тогаш не го кренавте гласот? Значи, зошто да биде смената и на низиното место да седнете вие? Да се разбереме и да бидеме на чисто. Јас кога дојдов во телевизија Алфа есента 2012 година со проектот Пресинг, го работев година и пол две. Во неколку наврати ми беше тогаш понудено дали можам да се нафатам за одговорната функција уште Кабрамов кога си замина. Нормално го одбивав тоа затоа што немав намера да се нафатам за таква работа. Не ми беше во интерес после толку години работа да се бавам со Добро, и зошто прифативте откако беше тргната? Кога ме убедија дека Искра Новаковска веќе не е одговорен уредник, бидејќи не знам, ќе морате менаџерите Искра да ја прашате за мотивите зошто е натргната, значи Зоран Иванов дури потоа се нафати. Не ви пречеше ли зошто е тргната? Зоран Иванов се нафати на испразнето место на главен и одговорен уредник на информативна програма телевизијата. Не ви пречеше ли што е тргната? Велам дека е професионален новинар. Ми пречи на секој професионален новинар што ќе биде тргнат, но не знам дали ме разбирате дека тоа место беше празно. Јас се нафатив за предизвикот од Алфа да направиме вести кои ќе бидат на највисоки новинарски, објективни, професионални стандарди. Не ви пречеше ли кога беа тргнати добија отказ или си отидоа Ацо Кабранов, поранешен главен уредник, потоа Нора Шачири, Оливера Трајковска?
Не знам дали може тука и Васко Ефтов да го спомнете емисијата. Васко Ефтов, Значи, се разбира. може да ги прашате и луѓето во Алфа, особено менаџерите, дека на секој состанок или на многу од состаноците јас ги покренував овие прашања и отворено реагирав и гласно, го знаат сите во Алфа, особено кога се тргна ова емисијата на Васко Ефтов во центар, од некои за мене ступидни и необјасними причини. Реагирав кога Нора Шакири беше тргната. 3-4 месеци после незината емисија, вежбаја таму менаџерите да дојде на програмата да ја продолжат емисијата со тој или со друг наслов, не знам како е бил договорот со колешката Шакири, бидејќи не успеа да истренираат доволно некои од помладите генерации, луѓе од надвор носеа да се нафати за таа работа. Повторно генералниот менаџер на телевизијата, тргнувајќи од тоа дека и со тоа образложение дека јас сум практично промоторот на тој тип на програма во Македонија уште во 90-тите години од познатиот радијски Хајд парк, ме замоли да почнам неколку емисии, 10 20, 1 месец, 2 додека не обича човек. Добре. Тоа беше образложението за претходната водителка. Зошто кога сте виделе? Значи образложението за претходната зошто е тргната е затоа што истекол договорот. Зошто се согласивте да бидете главен уредник со таква кадровска политика, да тргнуваат новинари? Ива Секуловска, кога се нафаќате за некоја работа, значи покрај сите замолувања да се нафатите, затоа што некој мислел дека сепак нешто може да направите, вие верувате во себе и се обидувате нешто да направите, нешто да подигнете на повисок степен, на повисок стадиум, на поквалитетно ниво. Но верувате ли во менаџерскиот тим? Тој менаџерски тим јас верувам да докажам, се извинувам. Тој менаџерски тим бил истиот кој правил чистки претходно и сега и вам истото ви се случи. Ја морам да ти признам, не ги знам мотивите зошто си замил Љупчо Зиков. Не ги знам мотивите зошто си замил Ацо Кабранов, не ги знам до крај. Не ви интересираше ли? Велите за никога не ги знаете мотивите. Не ви интересираше ли? Одговорите ќе мора да ги побарате на друго место, не кај мене. Значи, вие сте се согласиле да бидете главен уредник дали ќе го разберете следниот одговор, дека се нафатив да бидам од главен и одговорен уредник на испразнето место, на место каде што нема во една редакција каде што немаше главен и одговорен уредник. Дали тоа го разбирате? Да, го разбирам, но велам дека целата уредувачка политика всушност била дело на менаџерски тим кој правел чистки. Вие влетувате токму во таква уредувачка политика. Го прифаќам твоето прашање од аспект што и мое прашање. Јас исто така, за разлика од другите, јас отворено и пред многу други мои колеги ги прашав како им се случува, може да ги прашате, сите што присуствуваа на тие состаноци, така наречени колегиуми, како им се случува за 4 години да менуваат 4 главни уредници. Каде е проблемот? Во главните уредници, во новинарскиот тим или во менаџерите? Јас го лоцирам во менаџерите и денес. И исто тоа се снајде што и нив претходно. Јас од тоа не бегам. За разлика од нив, јас сам си поднесов оставка. Веројатно можам чекор 2 однапред да проценам каде се движат работите и колку можам нешто да променам. Добро. Дозволете, кога не можам нешто да променам, велам благодарам. Добро. Јас тоа го направив. Да. Ве обвинуваат... Искрено не сакав луѓе од тој менаџерски тим, кои дури немаат ни новинарски, уреднички, уредувачки или било каков, дури менаџерски кредибилитет, мене да ми врачат отказ. Мене ми беше полесно само да се трнам од местото главен и одговорен. Ве обвинуваат на Facebook токму Нора Шачири и да Протуѓер. Да почнам со Нора Шачири, тоа е незиниот пост кој го објавува на профилот. Вели, зошто Зоран Иванов не ги врати наградите тогаш кога потрча да седнеш на моето место, да ми се јавиш. Младата колешка има некоја заблуда, некоја грешка. Ја го прифаќам незиниот комплекс на висока вредност, тоа може да води напредок и таа амбициозност, но таа самата знае дека јас на тоа место седнав на тој тип емисија 6 месеци после незиното заминување од там. Значи одговорите она ќе мора да ги бара, а ви ги кажав и претходно, ќе мора да ги бара кај себе пред се, пред се кај себе. А после кај уредувачката политика. И вие прегледајте ги незините емисии, па ќе оцените и сама. Значи вие не можете, или тоа не е моја работа, но ќе кажам сега, не е и не сакам неа да ја одговарам. Значи не сакам да полемизирам најмалку со неа. Ги почитувам незините емисии. Вие не можете да излезете пред камера сега и како новинар од кој една широка популација очекува објективност од сите политички провиненции, да речете јас сум фан на лидерот на оваа партија, јас припаѓам на оваа партија, јас ќе се борам за оваа партија. Не ви поминува тоа во тој тип емисии, тоа е непрофесионално.
Дали оваа оценка ја имал менаџерскиот тим или не? Малата Шечири имаше голем рейтинг, значи поминува тоа кај гледачите, зошто да не? Тоа е уредувачка политика. Тоа за рейтингот нека се мисли ова менаџерскиот тим, нели? И уредниците мислат за. Но ви вели дека не бев јас уредник кога не водеше таа емисија. Јас исто така бев на хонорарна основа и ја правев емисијата Пресинг. Добро, подоцна бевте главен. Вели зошто не ми се јави Зоран Иванов да ми кажеш барем дека ќе продолжиш нешто што е мое? Зошто не сте изјавили да и кажете дека ќе седнете на низиното столче? Веројатно е премлада и не памти, но нека прелиста малку историја или нека се распраша кај постарите. Значи, авторското право, вака сега, малку карикирам, на тој тип емисии, на тој тип на хајд паркови, на тој тип на комуникација преку електронски медиуми со слушателската публика, ја има во оваа држава има Зоран Иванов. Зоран Иванов уште 88 и 89 и 90-91, подоцна уште некои колеги се приклучија кон тоа, да не ги споменувам сега, ја направи таа интеракција со гледалишто. И оттаму е модата за овие телевизиски емисии. Сега, ако барате да се пофалам, еве се пофалев, но тоа требаше го знае младата колешка. Мислам дека вие го знаете или се сеќавате на нешто од тоа. Добро се сеќавам, и е коректно и честно да се каже дека авторот на тој тип емисија е Зоран Иванов. Зоран Иванов нема теорија некому да земе таков тип емисија. Јас не можам да го земам вашиот стил на водење на интервју. Зашто? За многу работи ви симнувам капа, како што на многу мои колеги им пружам рака и јавно им честитам за многу текстови, анализи и така натаму. Добро, но имала право, веројатно вашите колеги имаат право да ги продолжат да одат по вашите стапки во таков тип на емисии. Ве прашува зошто не сте информирале за тоа. Треба вие да знаете, јавност да знае. Не знам дали младата колешка ќе свати дека ние не располагаме со простор во тие медиуми. Таму си бира, она се пријавила, не знам дали ја повикале, дали колку што разбрав, незиниот договор заврши за 6 месеци. Јас исто така таму внатре не сакам сега јавно да кажам кога ја бранам неа. Нели може самата да се брани? Можете да ја одбраните колегијално. Ама нема потреба. Зошто би ја одбранил? Нека се брани самата, но некоректно е што преку Facebook, преку социјални мрежи, солидарност веројатно треба да има. Па има, јас не го земав незиното место. Дали сваќате вие публиката го знае дека јас во Алфа на тој тип на емисија која не е ни со исто регов пола година после тоа. Вели дека ве обвинува дека не сте застанале за неа, Нора Шечири говориме кога истигнувале вели оние гнасни мејлови од тој што ти го врачи отказот, а истиот те назначи за главен одговорен. Како јас можам да имам увид во мејловите што таа ги добила? Тоа не ми е јасно. Па не сум јас. Не сте знаеле за мејловите. Од каде ме знаел? Вие знаевте ли? Не, јас немам никаква врска со не, само тоа зборува за незината неконзистентност. Нека проложи вака, ако тој ја олеснува душата, нека проложи, нека пишува, но не ми е јасно зашто. Не знам дали е свесна дека јавноста малку поинаку ги цени тие работи. Нека дојде, нека праша, нека дојде да дебатираме. Чистиот образ на крај вели единствената награда за животно дело ме учеше татко ми, незиниот татко беше новинар покоен. Да, и мој драг колега. Да. И слично пишува на истиот пост коментари Ида Протуѓер, ве обвинува, вели ќе паднев од столче, истиот човек пред 6 месеци се потепа да биде дел од отпечатокот и ја одигра најсрамната улога во меморијзацијата на Алфа. Тоа е она иста колешка која под капутот на Груевски се пикаше кога ја шеташе по Мексико. По ова Зоран Иванов никогаш на ничија сметка никаде не отишол. Како новинар, сите ние новинари сме оделе на службени патувања и секаде во светот сушност се оди на службени патувања кои ги покрива дел од трошоците и власта. Моја драга не веќе колешка, бидејќи јас не сум новинар, особа, ете тоа се покрај другото и ова се причините, нели што се има во македонското новинарство, каде што мислам дека карактерот на индивидуата на човекот е примерна. Сега сите се писмени, учиме школа, знаеме да направиме реченици, да напишеме извештај, да кажеме свој суд, свој коментар и своја анализа, но ако некој има вакви скрупули и јавно преку Facebook да офира некого без аргументи, без факти,
Јас исто на оваа моја колешка и напишав приватна порака преку Facebook, не сакам тоа да оди јавно. Ако има ова храброст, еве нека ја објави, ќе ја прочитаат сите, вклучително и вие, Ива. Добро. Ви вели дека некому ви вели, мисли на вас, важно ви беше да се скрие продажбата на Алфа. Како она знае што ми било важно. Ја на Гравчели гледам дали Алфа се продава или не се продава. Кој мене ме прашал дали ќе ја продава телевизијата или нема да ја продава. Не бевте информирани воопшто. Кој би ме информирал мене? Па не знаеа директорите, барем тврдеа и ден денеска дека поима немале дека Алфа се продава, додека Саше не објави во Фокус дека Алфа уште во јуни е продадена, нели? И дека директорката на фирмата што имаше Алфа Мелпомени Корнети била во, нели, нормално како директорка ја продавала. Се знае ли сега кој е собственик на Алфа? Па пишува во централниот регистар она што во весниците го пишува, го знаете вие подобро од мене. Не добро да не имате некој си Јеремиш таму со некоја фирма, не знам ни како се вика. Да. Ви беше ли, господине Иванов, колега Иванов, бевте ли разочарани удар што се случи удар врз демократијата со затворањето на еден телевизија? Можевте и тогаш да ги вратите наградите? Вака, животот е борба секој ден. Јас мислам дека припаѓам од тој ков на луѓе кои се борат секојаш и за се, секојдневно, колку може со алатките што ги имаме на располагање. Сте читале веројатно или не сте читале некои од моите текстови, моите полемички настапи на разни трибини, собери и така натаму, па дури и на телевизиски емисии, каде што е несватливо некој да ти прати толкова полиција затоа што треба да затвара некакви фирми, таму каде што работи медиум, практично сите знаат дека тоа требаше да се затвори медиумот. Добро, и се случува и сега вие се објавувате низ прашањата да ме обвините за нешто, зашто ја воде битка за вас заеден. Да, таа е го одговорот. Само сакам да знаете, прашајте и во телевизија Алфа, прашајте ги менаџерите таму. Колку јас Младен Чадиковски како главен и одговорен уредник, јас го повика во пресинг во најгустото време за да зборуваме за тоа. После тоа јас таму од дел од менеџерскиот тим трпев критики, сум бил преблаг кон него. Значи се радуваа сите во многу телевизии како мали деца, не знам дали мисле дека парите што ги собира по основна ЕПП, а еден ќе отидат кај другите медиуми. Јас таму ги водев битки. Каква иднина? Да ме праша, очекувате да бидам Ида Протогер или Нора Шекири и на секоја запирка да излегувам во Facebook и да кажувам не ми личи, тоа се коси со мојот дигнитет. Јас сум така да речам од постарата генерација малку поинаку воспитан. Јас го работам таму каде што треба, еве сте ме викнале вие, ме прашувате, ви кажувам со вас во очи. Вие може да судите за моите ставови, нека судат гледачите. И овие што ќе гледат вашата емисија. А јас сега да седнам во Facebook, после оваа емисија како некои мои помлади драги колеги, после ова интервју вас да ве обвинува за прашањата што ми ги поставувате, тоа Зоран Иванов нема да го видите. Зошто да ме обвинувате? Ова се прашања кои ги поставува. Јас тоа прашувам. Се поставуваат. Тешките прашања ги поставуваме. Ива сум модел на интервјуа, ќе завршиме моабетот, после те интервјуа на Facebook, нели, гледаш критики додатни, а тој истиот што има може да те праша. Тоа ли е новинарство македонско? Значи и за тоа сакам да зборуваме, но може би во друга тема. Тоа е, видите, Фејсбукот стана нов медиум, не социјална мрежа. За новинарите, не зборувам за Фејсбукот. И за новинарите, нов медиум. Тогаш кога се затвораат демократските демократијата е. Ако вие сте лекар во болница, вие сте лекар и сега овде додека разговарате со мене, ако сте новинари на Фејсбук, бидејќи вас така публиката ве доживува. И вие не можете да бидете една личност со еден став на Фејсбук, а друга личност и друго лице на сега денеска на овој медиум. Или можете можда? Не знам, јас знам дека вие не можете, но некои од нашите од вашите или од моите поранишни колеги очигледно може. Не се согласувам, мислам дека се конзистентни во ставовите и во потезите, но уште едно прашање. Каква иднина очекува Алфа? За Алфа не може да зборам. После сите удари што и се случија. Не знам. Мислам дека прво Алфа имаше една целна група што требаше да ја негува. Ја губи полека таа целна група. Гледаме вака како гледаш според реакциите. Алфа веќе нема темата која беше напаѓана настан на денот кој беше напаѓан условно новинарски кажано од сите агли да се чуе другите мислења. Сега гледаш дека, не знам, ја како гледаш се коментирам, дека тоа е така еднострано, дека е адаптирано, дека е неутрализирано, дека нема таа ударна игла, таа димензија, која ќе почне вестите, видите Алфа со што ќе настапи. Па еве кажуваат колегите, нив на терен ги прашуваат што ви е темата денеска. Нели, што ќе отворите? Па Алфа успеа, не добивме подршка од ниеден друг медиум тука и таму од некој да ги фати списоците на партиските вработувања, како што вие во еден го направи, па тоа Зоран Иванов го направи. Зоран Иванов го направи во четвртокот, во петокот добивме
тешки удари во сабота, недела, тоа да запре таа тема, тоа беше политички притисок. Значи, за тој тип политички притисоци зборувам за кој Зоран Иванов си поднесе оставка, бидејќи ти, ако не си со менаџерскиот тим како главен уредник, тогаш си со новинарскиот тим. Јас никогаш не сум бил многу често и главен уредник на повеќе медиуми, никогаш не сум бил со менаџерскиот тим. Да. Секогаш сум бил со својата новинарска екипа, затоа што така сум сметал, бидејќи тие се мајсторите што ја прават програмата, мој е да го тоа изменаџирам. Не успеав, да не бидам погрешно разбран, да добијам подршка од тимот, бидејќи тоа е една цела конфузна ситуација, една неизвестност. Новинарите станаа пролетери во Република Македонија, кои нема каде, мора се грижа за својата екзистенција. Еве вие после еден, ве гледам на сите страни, нели раштркани еден прекрасен тим кој правеше прекрасна програма, иако јас имав критички некои ноти јавно кажувани за некои делови, некои времења од вашата уредувачка политика. Но сега се доведувате во ситуација многу од вас и секоја чест, вие работите во некакви овде каде што сме, условно да кажем, илегални услови. Но и тоа е борба. Јас на таа борба ви честитам и ви посакувам успех и што поврг ова е скрама да се трне, да се повлече политиката од теренот што го окупира новинарски, зашто пишувам во писмото, да. И новинарите да си го земат својот простор и да одговараат тогаш за својот простор. Новинарската заедница е немоќна да се спротистави на оваа окупација со тенковски единици против новинарите. Секој простор е задушен, се плашам и сега ќе ви дојде некој инспектор да ве праша, не знам дали имате дозвола за овој стан да го користите. Добро, јас ви благодарам за интервјуто. И јас ви благодарам.